Ликовната колонија Марко Цепенков Дрен 2026 во Прилеп, што по 18-ти пат ја реализира Центарот за култура од овој град, е во полнек. Годинава специфично е тоа што комплетно колонијата е посветена на концептот на монументална скулптура. Се работат скулптури од метал и мермер, а местото на творење е дворот во Тутунскиот комбинат. Овие скулптури потоа ќе бидат поставени на парковски површини низ градот. И сега кога ги гледаме уметнициве како работат, можеме да ја осетиме таа атмосфера на една ваква ликовна колонија. Тоа е размената на идеи, размислувањата, разговорите, работата и самиот процес на создавање на едно вакво дело. Значи, ова е нешто што во Прилеп веројатно се нема направено во изминатите 30 и можеби и повеќе години. Знаеме дека времето на траење е кратко, меѓутоа колегите се доста вредни и го прифатија предизвикот со задоволство. Идејата е да излезат самите дела, односно скулптурите, на јавен простор да бидат видени, за да може да комуницираат со јавноста. Годинава колонијата е поддржана и од Општина Прилеп и Министерството за култура. Уметниците велат дека ова е одлично искуство за нив и се горди што нивните дела во иднина ќе го красат Прилеп. Со ова сакаме да покажеме дека Општина Прилеп не само што ќе работи на инфраструктурно подобрување на градот, туку навистина треба да работиме на сите полиња и ова и го правиме, да го разубавиме нашиот град, да поставиме нови скулптури кои што ќе ги изработат вредните раце на овие врвни уметници собрани од цела Македонија и Прилеп да добие една друга димензија, односно да добие еден поубав урбан изглед. Во моментов ние работиме на скулптура која има монументален карактер, големи скулптури, чии димензии надминуваат 3 метри. Овие дела ќе бидат наша вредна оставштина за вашиот град, која се надевам ќе го краси и ќе остане трајна вредност која ние, еве, ја позади нас ја оставаме во тек на оваа ликовна колонија. Ова место каде што работиме дава оптимистички шанси да се претвори во еден регионален, да не кажам, европски концепт за резиденции за уметници и вајари од цела Европа и од Македонија, се разбира. Условите се неверојатни, имаме материјали, простор, згради во кои може, ете, во иднина да се престојува. И ми се чини дека овие дела што ќе се создаваат овде, ќе дадат еден нов момент во градот, ќе се надоврзат на она што порано го правеле Бранко Конески и големите скулптори, нели, во Прилеп и околината. Локацијата каде ќе бидат поставени скулптурите ќе треба да ја утврди Советот на општината.